Дури и тие кои што не пишувале до сега детска литература, како што сум јас, на пример, да појават интерес кон оваа литература, бидејќи децата и нивното воспитување е тоа што ни остана за да се спасиме од душевното пропаѓање, барем во иднината. Од таа гледна точка мислам дека секоја детска книга придонесува, дава огромен придонес кон, всушност, кон нашата иднина. Од тука гледано, јас навистина сум многу возбуден што ја добив оваа награда со нејзиното име, особено затоа, како што кажа и Јана, што соработувавме и на професионален и на личен план со Оливера Николова. Во секој случај, жена која што, писателка која што е еден од столбовите на нашата класична или, ако сакате, на модерната литература.